Еден на еден, овозможено од Еко Лайф Пелет. За вас, најтопло, најевтино, најквалитетно. Чека, ама беше во притвор колку, бајаги? 90 дена. 90 дена во притвор Ама во Сплит. не е 90 дена проблем. Туку? Проблем е запречена казна 15 година. Така е, така е. Батали притворов ако тргне тоа. Добро, ама фала Богу, после тоа се беше окей. Не, немаше ништо што те следеше после тоа. Те пуштија и крај. Не се спомна веќе тоа. Не, ја викам, вие не сте надлежни за ово. И дојде еднашка у 5:30 поподне, распис, викам, не е распис. И вика, одлуком Врховног суда Хрватске, ослобађате се притвора, суд се оглашава ненадлежним, преузима Нови Сад. И толку. Не, не, отидовме у Нови Сад. А и таму продолжи. Да. Општински суд, сега окружен. Добро. И мене ме терат сега као злоупотреба положај, а ја не сум службено лице. Да, да, ти си Џаро. Ама мораме таму да промениме све. Спиеме у Петроварадин, горе, и јас се јавувам на рецепција. Викам, јел Џаровски ту спава? Јесте. Чекај, ти се јавуваш? Јас се јавувам на рецепција. И го бараш Џаровски? Да. Добро. Рецепционерот вика, јесте, ту спава, ал није ту. Добро. Пренесете му едну поруку, ако не измени сутра исказ, биће убиен још ноћас, неко, или не знам шта. Ајде. Шта причате, господине, вика? Пренесите му, биће убиен, викам. Ја идам да спием, ја и Шпањол, прво оптужениот и трето оптужениот, кога гледам два милиционера во униформа, Добро. полицајци, и еден у цивил. Да те заштитат. Не, не, они дошле, вика, где да седимо, или у соби, или испред собе да ме чувају. Така е, така е. Како хоќете, реков, момци, напијте се само нешто.